Жестока јавна расправа за студијата за оценка на влијанието врз животната средина за рудникот Иловица. На висок тон и тензично се водеше јавната расправа за можните влијанија врз средината од работата на рудникот за злато и бакар, кој треба да почне со работа следната година. Представници од локалната самоуправа, невладени организации, но и политички партии учествуваа на расправата што ја организираше Министерството за животна средина во Општина Босилово. Тони Ристов од Дом тврди дека компанијата нема план за огромното загадување на водата и земјиштето, но и трајното губење на обработлива земја, шуми и пасишта. Според Ристов, со експлоатацијата ќе се ослободуваат големи количества на арсен во водата, како и употребата на цијанид во процесот на обработка на рудата. Оно што е исто така битно е дека велите дека по завршувањето на проектот езерото ќе биде површината на површинскиот коп ќе биде претворена во езеро. Дали знаеме тоа езеро со какви се токсини ќе се соочи? Дали знаеме тоа езеро сите тие токсини кои што ќе се излеваат од водата како ќе влијаат на цело Струмбичко поле? Представниците на Euromax Resources потенцираат дека се правени обсежни анализи на сите природни извори и бунари, како и на водоводната мрежа, во акредитирани лаборатории во Британија. И според досегашните резултати, нивото на арсен за време на работата на рудникот ќе биде под дозволената граница. И покрај тоа што реков дека арсенот е еден метал што природно се случува, се создава и присутен и сега во водите, и покрај тоа, значи, ние направивме илјадници анализи на илјадниците примероси што ги земавме за време на истражното бушење и дупчење на Карпата. Можам да ве уверам дека оваа минерализација на оваа Карпа е таква што количините на арсен што се содржани се ниски. Euromax тврди дека доколку се користи цијанид за обработка на рудата, средината ќе биде безбедна, бидејќи целиот процес ќе биде затворен, а подоцна следува комплетно уништување на оваа токсична субстанца. Euromax, значи, се обврзува, ќе стане подписник на кодекс за управување со цијанид. Значи, тој кодекс предвидува мерки, процедури за безбедно управување на цијанидот, значи почнувајќи од транспортот, од самата фабрика, па до самата локација, до складирање. Експертите кои се ангажирани на проектот велат дека студијата има предвидено најмалку по две мерки за ублажување на влијанијата, онаму каде што истражувањата покажале дека се можни.